В рамките на програмата на 45-тото издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки и дополнителни содржини кои се доста интересни, кои што навистина побудуваат и привлекуваат внимание. Едни од тие содржини секако во програмата на Олабај, значи на ов програмата на фестивалот, беше и денешната промоција на една доста интересна книга. Сигурно ќе се согласат со мене сите оние кои што беа на истата во културниот центар Магаза. Истата е со наслов «Костюмот во Македонија» од авторката Зорка Тодорова Младенович. За книгата јас немам многу да зборувам, затоа што тоа ќе го оставиме секако на авторката, која што е наша гостинка токму во ова видео. Пред се честитки за промоцијата во Битола, нели промоцијата во Скопје помина одлично. Како вие денес се чувствувавте во Битола? Како во Битола, како дома. Како во Скопје, така и тука. Јас сум секаде дома. Да. Кажав ми на самата промоција, меѓутоа еве и за нашите гледачи. Ќе почнам јас од оној дел кој што е поврзан токму со нашиот град, нели да. Со Битола, а е опишан во книгата, започнувајќи пред се нели на оние на кои што е посветен и фестивалот Браќа Манаки, па развод на костюмографијата се понатаму. Па фактички оваа книга е костюмот во Македонија од појавата на фотографијата до денес, тоа е од појавата на фотографијата рачунајќи на Браќата Манаки. И фактички најубавите фотографии, најубави, може би за мене се најубави, они имаат многу фотографии, мислам, врзани најповеќе со Битола, облеки од градот, многу фамилии, многу жени, мажи, мислам што ги имам овај ставено во книгата, се дела на Браќата Манаки. Нормално фотографијата постои понатаму, така да преку фотографиите што постојат, ја направив, го направив редоследот на овај облеката во Македонија од крајот на 19. век па до денеска. Така. И да споменеме секако дека фотографиите се исто така добиени нели од Државниот архив одделение Битола. Да. Што се одесува до фотографиите на Милтон Манаки беа одобрени од нив, мислам. Што ги побарате веднаш неуслужива, така да ја збогативме книгата со стварно еден комплет на фотографии што вредат да бидат видени и да се знае каква била облеката и во овој дел на Македонија. Така. Кој е останатиот дел од книгата, нели, освен оној кој веќе го споменавме, поврзан со Браќата Манаки? Па, поврзан е затоа што од кога постои фотографијата, постои историјата, мислам, видлива историја. Не да замислуваш како било што, него навистина како било, мислам, може да се види преку фотографијата. Така да, без нив, сега може би ќе се појави, подоцна се појавија и други фотографи, меѓутоа од нив почнува. Па и фестивалов наш што е на филмот, мислам, единствен во светот е. Така. Што се доделуваат награди на снимателите, мислам, на филмовите. Да. Кога сме веќе кај фестивалот, вие споменавте дека сте работеле на костюмографија и на неколку филмови. Секако тука и Прашина, он е препознатлив филм на Манчевски. Како беше предизвикот да се работи на истиот и на кои други филмови сте работеле костюмографија? Јас многу рано, уште како студент, почнав да работам со Рули Османли. Првиот филм беше уште 67 година, се викаше Мементо. После овај со содржина од земјотресот во Скопје, па после беше жет филмот исто на Рули Османли, посветен на враќање на нашите иселеници, доаѓањето нивно во Македонија како гости, мислам во еден период веднаш после војната, па после имаш го има Фистрел од Втората светска војна, овај, па потоа беше Црвениот коњ на Столе Попов, мислам, тој е период исто од крајот на војната па до некаде до 60-тите години, Хајфај, Исправи се Делфина за Атина Бојаджи, мислам, едно 15 филма имам работено, после војната имам работено на повеќе серии, еве сега заврши со Јани Бојаджи, нова серија, Бистра вода, сега оваа ќе се вика Македонија
Добро утро, така некако. Добро. Исто така серија, каде што учествува над 100 глумци, мислам. Ја завршивме сега крајот на јуни месец. Така да, што се однесува да костимот, мислам, многу имам работено. А и порано сум работела на модни ревии. Работев колекции за фабрики, да речеме, за производство, кога имавме фабрики. Ги правев восочните фигури, овај, облеките за восочните фигури во Скопје, во Ресен, во Битола имате вие восочни фигури за албанската азбука. Да, во музеот, во нивниот музеј, баш денес отидов да ги видам како се поставени. Во Штип има, во Кавадарци има. Секаде кај што имаше возочни фигури, во еден период ме поканива да ги работам костимите. И тоа исто се од крајот на 19. и 20. век, така да таа материја ми е многу позната во костимографијата. Споменавме на самата промоција, но еве за нашите гледачи, кој ви беше мотивот да ја напишете оваа книга? Па мотивот е тоа што ја имав содржината дома, документацијата ја имав, сознанијата ги имав, фотографиите ги имав и лесно ми беше. А и голем дел, да пример, сум го живеела, јас сум родена 43-та година. Од 45-та година наваму, значи од ослободувањето, памтам како се носеле луѓето. Вашка фамилија имав Шнајдерки. Добро. И модата ме пратеше цел живот. Така да... Кај луѓето се вродуваат некои работи што паметат. Јас ги паметав облеките. И лека по лека, мислам, тоа се претвори во костимографија, во мода и на крајот во историја на тоа што сум го работела и што сум го осознала. Кога сме веќе и кај модата, вие во рака држите уште една книга која што ние ќе ја представиме, како да станам моден дизајнер. Ова е првата книга што ја работев со Арс Ламина. Ова е втората книга и сега спремаме трета книга, историја на костимот од праисторија до денеска. Тоа ќе биде многу интересна затоа што има над 700 илустрации во боја внатре. И содржини, мислам, на облеката во многу земји во различни временски периоди. А што се однесува до оваа книга, како да стана моден дизајнер? Ја, бидејќи го имав целото тоа искуство во моето работење, ја напишав за да им дадам на младите едно сознание и пат дали може да се најдат во тој процес на работење и во таа борба што постои. И затоа ја напишав, мислам, и се виде доста интересна и ја купуваат младите, мислам, тие што се заинтересирани. А секое второ девојче да го праша што ќе студирам, ќе бидам моден дизајнер, мислам. Тоа се соништа, што некои ги остваруваат, некои не ги остваруваат. Така, и во секој случај треба многу работа. Да, во секоја работа има многу работа. Така, да, тоа е нормално. И посветеност, јасно. Да, да споменеме вашата поврзаност со Битола. Во Битола сум од 65-та година, наваму, мислам, со проекти, со работење. Дали е тоа преку фабриките што работев, тогаш имаше Пелистер Битола, работев кајни, работев во Хераклија, кожни производи, правевме модели, работев во иднина Битола, тие изработува јакни, мантили, мислам, полутешка конфекција, Битола Текс произведуваше трикотажа, така да сум врзана, а и со филмовите кога снимаме, често пати престојуваме во Битола. Така да... И пријатели имам, мислам, од тие периоди кога сум работела по фабриките. Така да го сакам градот. Има на Киевите средби како филмски работник. Често бев поканета и присуствував и на отварање и гледам филмови. Мислам, тоа ми е работа на некој начин. За Битола обично велат дека Широксока е една голема модна писта, затоа што битолчанки секогаш се дотерани, не само сега, туку и во минатото. Што вие мислите на таа тема? Па сега јас многу работи сум казала за битолчанките, на вистина. Овај, и во Скопје тие битолчанки, што многу битолчанки познава, на вистина, и се убави, и дотерани, и пристојно дотерани. Не наметнато дотерани, има разлика. Мислам, има убавина во нивното облекување. А што, еве сега со некои мои колешки, да речеме,
денеска седевме тука во буре и гледаме, ги гледам ја луѓето. Викам, ја би требало да живам во Битола. Вика, а зашто? Викам, па тука, викам, тука ќе си најдам пријателки на моја возраст, што се шетачи, што се дружат и комотно си поминуваат по улиците. Тоа го нема во ниједен град во Македонија, да знаете, тоа што одам, мислам, сум често во Кавадарци, во Штип, во Охрид. Во Охрид го нема што, ако викаат Охрид е Охрид. Ама Битола, Битола. Дефинитивно. Да. Кажавме преубави работи, јас ви благодарам, да. Ви честитам уште еднаш за овие книги и се надевам дека и наредната ваша книга, која што веќе да. Се подготвува, ќе биде промовирана да. Токму во Битола. Па, веројатно, веројатно. Ќе се потрудиме. Таа ќе биде поголема книга, мислам, така пообидна е, меѓутоа интересна ќе биде. Историја на облеката во светот. Так, од праисторија до денес. А што се однесува до Битола и баш тука кажав, јас кога почнав да доаѓам во Битола, литературата ми беше на Владимир Костов. Так. Вашиот писател, па кој читав Свадбата на Мара, јас се поистоветував со Мара, затоа што сакав така да го живеам животот, мислам. Сите млади си сакаме некои бајки. Е, сега тоа што не се остварува, тоа е друга работа. Така, но нешто да, се остварува да. И така. Добро, тоа беше фантазија, мислам, непрактично за живење. Сепак, ние сме луѓе што сме на земјата. Да. Благодарам уште. Нема на што, благодарам што ме поканивте.